сите и добродојдовте во уште едно мејкап видео. Денес заедно се спремаме за на училиште, како што видовте по насловот, Get Ready With Me, односно спремајте се со мене за на училиште. Денес сум, сѐ уште сум прва смена овој месец. Денес е вториот ден од есента. Конечно почна моето омилено годишно време. Сега заедно се спремаме за на училиште, моментално ја чешлам косата, затоа што се капев и ја сушев. Многу тешко ми се суши. Ќе правам многу природна шминка, затоа што денес е времето така, како за природна шминка. Сега прво ќе ставам овие обметки, затоа што мислам дека ќе ги заборавам ако не ги ставам сега. By the way, тука имам за јадење, затоа што ми се јади. Јадев сабајле кога станав веднаш, а сега пак ми се јади, да, така да. Сакав да јадам нешто поздраво, ама не ми текнуваше што, а немам време, да, така да. И затоа мајка ми ми направи нудли. Сега можеме слободно да ја фатиме косата на страна со овие. Скоро сите повеќе сакате лето, и јас сакам многу лето, ги сакам сите годишни времиња, ама есента ме потсеќа на, знаете, лисјата, старите лисја паѓаат, па после во пролет се раѓаат, односно излегуваат нови. И така нешто ме потсеќа, ми е убаво, како весело, како период на старото да си оди, старите навики да си одат и да се обновуваат, да се раѓаат нови, да растат нови. А така да, не знам зошто, ама од мала ми била есента најубаво годишно време. Инаку ви снимам со задна камера, па ми е малце чудно и затоа гледам со ова огледало, за да видам дали сѐ убаво снимам. Извинете се што ќе ви џвакам, ама ми се јади. А морам да јадам, затоа што иначе нема да имам сила и ќе ми се јади на училиште. А сум на пракса и кога ќе појдеме на училиште, веднаш почнуваме, немам време кога да јадам. Иако ќе има пауза. Сега одиме со овој серум, што е за иритации. Се надевам дека добро ви го покажувам. Чекајте да видам дали добро го покажувам. Еве го, од Aurora Skincare. Доста задоволна, иако лицето ми е сега вака, но тоа е поради почнавме на училиште, почнавме со учење, снимам видеа, плетам, сѐ правам, сѐ ми се собира. И можеби и од стрес, можеби и од... Но така да, сѐ се собира, хормони, пубертет, сѐ, буквално сѐ се собира. И затоа е тоа така. Значи, овој серум беше за иритации. Следно од skincare, ова ќе го ставам да отстои и ќе каснам повторно. Сега одиме со оваа крема за сунчење. Ова е најрандом крема што ја купивме, затоа што тогаш мајка ми кога ја купуваше, купуваше од маркет. Денес сум баш расположена за природна шминка, за не нешто тешко. Без разлика на тоа дали е природна шминката или не, ставаме праймер за да стои шминката. Еве колку отприлика земам. Иначе ова остава бело, да знаете, ако не сакате такви праймери. Ама самото бело исчезнува. Сега оставаме ова малце да отстои. За тоа време ние можеме да ги направиме трепките, затоа што мислам дека тоа е најдобро да се почне со трепки. Затоа што инаку ако ги направам на крајот, пример, негде на крајот, би се размачкала цела маскарата, така да најдобро е сега. Ги виткаме прво. Видете оваа разлика. И еве како изгледаат. Потоа, кога ќе ставиме маскара, ќе изгледа 100 пати подобро. И еве ги трепките. Сега ќе ставиме, нема да ставаме многу маскара, само на краевите, колку да ги... Имам, значи, долги трепки, но краевите ми се, на секој така, ми се посветли и не се познаваат, така да ја користам оваа Temu маскара, затоа што ова е водоотпорна и многу тешко се размачкува. Така да тешко. Потешко од овие што ги имам, искрено. Инаку сѐ уште немам најдено аутфит, затоа што сѐ уште ми се сушија двата пара на фармерки. Но така да ќе треба сега да најдеме само блуза и тоа е тоа. Фармерки ќе одлучам кои од тие двете, ќе видиме, не знам кои јас. Сега само ќе ги исчешлам за да ги одделам и сега само ќе исчистиме одоколу и наоколу и ќе бидеме готови со трепките. Користам ова мицеларна вода, by the way, ако ве интересира. Океј, сега изгледа многу подобро. Се следно ги чешламе вегите. By the way, денес сум на пракса, ви кажав, мислам дека од 1 до 5. Сега одиме со ова пудра од Тему што ви кажав пред малце. Ова е убаво затоа што имам неколку пати кажано, изедначува цело лице да е во иста боја, да речам. И едноставно дава glow. И сега со Beauty Blender блендираме. Океј, сега е за време за овој коректор. Ќе ставам малце. Тоа што ви кажав, не сакам многу да ставам, да се чувствувам како да имам кој знае колку шминка. Ставам малце од овој, исто така Тему коректор, што е во многу светла нијанса. И го ставив за да едноставно да го светлам овој, затоа што овој што го имам ми е темен, малку темен, така. Сега одиме да сетираме со фиксинг спрејот, неколку пати со овај одам. Сега прво за да го зачуваме и коректорот и маскарата, да така да. И сега тоа малце го ставаме да отстои, за тоа време јас ги ставам моите блаш и бронзер од Essence. Ги имам овој сет, не сет, ама исти се. Едното е бронзер, другото блаш. Така сега одам прво со бронзерот и не го нанесувам вака, туку на бјути блендерот. Инаку после на крајот од ова видео ќе ви снимам што ќе носам и како изгледам на крај. Сега одиме со блаш, Baby Got Blush. Сега користам овој банана паудер од Essence. Значи, омилено. Повеќе не користам бебешка пудра. А како изгледа, знам дека е многу, сега ќе го отстраниме со четката и ќе го ставиме малце да отстои. Со обична чиста четка. Малце одиме да го отстраниме оно што е повеќе. Требаше прво да ставам од ова па од банана паудерот, ама обратно направив. Anyways. Сега ставаме хајлајтер. И користам ова cute, моја прва палета. На луѓе колку сум здебелена. Лицето некако ми е многу, имам како да ми се врати образите, што ги имав како мала. И палетата од Тему, од несесерот. Тука имаме многу бои, затоа ова ја користам. Нема и црна. И со таа сенка правам, со сенка правам затоа што немам ајлајнер, а со ајлајнер не би знаела да си направам, вака знаам. 2000 years later. Сега тоа малце, само малце, колку да пополнам на вегите. Ставаме тука малце, само да пополнам. Затоа што таа празнина толку е заприметлива што не знам. Ајде така, гледате сега разлика, мислам дека. И завршив и со ајлајнер и со се. Лип комбото ми е во чантата за училиште. Тоа беше тоа од оваа шминка. Лип комбото ќе видите после. Сега одам да јадам, да поминам време со Бога и да потоа заедно да најдеме аутфит. Така да се гледаме. Јас завршив со читање и пола од јадењето, еве, уште малку ми остана. Го изедов и ќе го изедам додека се доспремам. Имам уште 15 на минути, максимум, најмаксимум. Така да ајде заедно да најдеме што ќе облечеме и тоа е тоа. Готова сум, чантата ми е средена уште од сношти. Обично и аутфит скоро секогаш, не скоро, туку секогаш барам аутфит преку ноќ, но сега немав затоа што ви кажав дека сум ем на пракса, имам време сега, ем имам време сега, ем ми се сушеа фармерките. Да, така да ајде заедно да најдеме што ќе носам. Овие ми се најлабави што ги имам. Еве го мојот аутфит. Сега ми преостанува уште да ставам парфем и така работа. Од парфем дезодорант најдобар ми е овој. И овој го користам од Rexona. И мојот омилен парфем од La Rive, од ванила. Најмногу сакам парфеми од ванила. Океј, еве сум сега уште лип комбото и сум целосно готова, така да. Еве, ова го користам моливче од Alverde. И ова кафево моливче. И сега уште нов липглос имам, овој го користев, Исто мислам дека или не. Истиот е, што ќе го земам новиот, ќе го оставам стариот. Така да имаме сега нов lip gloss, brand new. Од Essence. И тоа е тоа. Ја ставам уште чантата и сум готова. И еве ставив оваа белексија и овој часовник. Така да сум готова и сега веднаш треба да одиме, ајде. Да видиме што патеки ќе клаваме. Мислам дека знам што патеки ќе клаваме, ова ќе го исклучам. Ова да несиме, не јадам патеки. Со овие патеки. И ова е мојот целосен аутфит, а и патиките, кјут се многу. Јас се надам дека ова видео ви се допадна, се гледаме во наредното. Бај. Tenemos saldo deudor con el mundo ahí afuera. Hagamos algo.